Градоначалникот на Штип Иван Јорданов најави есен со најмногу активности досега. Оваа информација тој ја сподели на улицата Пети Конгрес, каде се одвиваат градежни активности. Овде денес ќе се врши асфалтирање на неколку краци и пристапни улици до куќи кои што се наоѓаат на истата оваа улица. Исто така денес се асфалтираше и паркинг простор веднаш под главната раскрсница во населба Сењак. Продолжуваме денеска со асфалтирање и на улицата 8 април во населбата Дузлачки рит. Ова се дел од активностите кои што денес ги превземаме во насока на асфалтирање и уредување на градежно земјиште. Деновите кои што ќе следат и оваа есен најавувам дека ќе бидат исполнети со многу активности, со многу инвестиции, со многу улици кои што ќе бидат изасфалтирани во сите населби. Општина Штип досега има рекорден буџет за капитални инвестиции. Општина Штип е една од трите општини кои што најмногу инвестира во капитални инвестиции. Ова е јавно достапен податок, неколку милиони денари ќе бидат потрошени од буџетот на општина Штип за да ги направиме сите овие планирани активности, улици, спортски терени, детски реквизити кои што ќе бидат поставени, катни гаражи, кружни токови кои што се планирани оваа есен, исто така затворен пазар. Ова се средства кои што ги имаме во општинскиот буџет и ги враќаме назад кон граѓаните.